се интензивираат работите за изградба на мостот на Брегалница, кој е дел од планираната обиколница која треба да оди од булеварот Гоце Делчев на раскрсницата кај населбата Пребек, па до улицата Борис Крајгер кај старото нервно одделение. Инвестицијата е околу 700.000 евра, комплетно средство обезбедени од Општина Штип. Изведувачот Актива Штип работи интензивно, работите напредуваат многу брзо. Се надеваме дека за месец дена ќе го поставиме дури мостот на реката Брегалница, значи со изградба на комплетно нов мост. Сообраќајницата ќе биде некаде околу 7 метри широчина, значи две ленти по 3,5 метри, 1,5 метар ќе имаме тротуар од едната страна. Во моментот веќе се тампонира трасата, а мали измени ќе има и на улицата која доаѓа до местото на градба која ќе се прошири според стандардите. Веќе во втората фаза на раскрсницата на булеварот Гоце Делчев кај Пребек ќе се изгради кружен тек, а планирано е и продолжување на улицата Велјко Влаховиќ која ќе се простира се до бањата Кежовица во Новосело. Со тоа над 25.000 жители кои живеат во населбите Сењак, Автокоманда, Дузлак и Баби и сите индустријски капацитети добиваат скратување на патувањето. Нема да биде оптоварена населбата 8 ноември и камениот мост на реката Брегалница. Напротив, преку изградба на кружен тек на булеварот Гоце Делчев, ќе направиме максимално олеснување за сообраќајот, ќе има големи заштеди, ќе има брзо патување и ова сообраќајница значи силна развојна компонента на нашиот град. Сообраќајните рингови се востановена урбанистичка пракса во големите европски градови, а овој ринг е прв во градот. Еден многу важен проект. Правиме ринг околу нашиот град. Разредувањето на централното градско подрачје, улеснувањето на комуникацијата и пред се давањето шанса на индустријските капацитети да имаат полесен пристап до нивните капацитети, значи многу за нашиот град, а ние стопанство го цениме навистина многу. Во моментов сообраќајни мостови на реката Брегалница има само два, а Штип како универзитетски и стопански центар на истокот има се поголеми проблеми во сообраќајот, па се очекува дека ваквото решение ќе придонесе кон олеснување на сообраќајниот товар на влезот во градот.